Пожарот кај Пехчево и понатаму голта се пред себе. Се гаси од воздух, но изгореа огромни површини од букова шума. Пожарот е активен, како што реков и на многу други медиуми, гори високостеблеста борова шума, каде пламените јазици се високи, има непристапни предели каде не може да се делува со човечка сила, мора да имаме подршка од воздух. Значи од копно нема никакви шанси да се делува на некои делови. Во текот на вчерашниот ден имавме подршка од хеликоптери. Еви, во текот на денешниот ден имавме од Савале подршка хеликоптери, сега на терен делуваат ер-тракторите, кои веќе неколку пати прелетаа, моментално додека зборувам со вас, пак се враќаат да делуваат на терен, пожарот е активен, не е под контрола. Локалното население масовно се вклучува во гаснењето на огнената стихија, информира градоначалникот Китански. Па да, можам да кажам слободно дека луѓето од мештаните од Пекчево имаат голема волја за да се изгасне пожарот. Моментално на терен имаме околу 150 до 200 луѓе кои гасат од копно. Некои делови што беа опожарени се санирани, ама пожарот се уште гори и не е под контрола. Последиците од уништената шума се катастрофални за поопштината, која важеше за една од најдобрите екозони во Малишевијата. Пекчево важи за еколошки чисто место каде луѓето знаеа да дојдат во летните периоди да се оладат, да дишаат чист воздух, и јас мислам дека со овие пожари во овие десетина дена Пекчево остана без белодробни крила. Па ако пред 3 години изгори едното белодробно крило, сега на Пекчево изгори и второто белодробно крило. Така да штетите ќе бидат накнадно утврдени колкави се и што се. Изгоре голема површина на борова шума. Пожарот го гаснат представници од сите релевантни институции. Голема благодарност до сите територијални противпожарни единици од околните градови Делчево, Берово, Виница, Кочани, Кавадарци, исто на доброволните друштва од тие градови, на подружниците на македонски шуми. Дали Пекчево, Берово, Делчево, дирекција за заштита и спасување, ЦУК, армијата на Република Македонија, специјалните единици на ЕБР, сите се на терен. Еве денес имаме присуство и на војска на терен и специјалната единица на терен. Пекчевци не губат надеж, пожарот ќе биде совладан. Се надевам дека во текот на денешниот ден ќе се обидеме со помош на воздухопловите да го туриме туриме под контрола.